Со блокада на една коловозна лента на магистралниот пат Штип – Кочани, жителите на селото Чифлик, општина Чешиново Облешево, го изразија својот револт кон локалната власт поради тоа што во 21. век немаат водовод и канализација. Локалното население од сите возрасти, со транспаренти и пораки до надлежните, повикаа овие насушни проблеми да се решат, бидејќи во спротивно нема да излезат на избори и дека ќе ги радикализираат протестите. И сега дојдовме, што викаме, во 21. век да немаме основната вода за пиење и канализација. Да не се повторам со зборите што ја кажуваше соговорникот, меѓутоа како човек во години, повеќе од 70 години, од ова дистанца гледање каков е проблемот за младите. Значи, веќе кај нас не е проблем со вработувањето. Не се проблем ни, како што се кажуваше, ниските плати. Проблем е нерешените комунални проблеми и тоа како причина сега ни се иселуваат младите. Ако појдете во селото, ќе видите дека имаме релативно добри куќи, со добро уредени дворишта, меѓутоа од тие нерешени комунални проблеми, младите го напуштаат, имаме повеќе од 20-30 куќи напуштени во кои веќе не живеат. До пред три децении Чифлик било село со најразвиена инфраструктура во тогашната општина Кочани, но по влегувањето во сегашната општина останало заборавено од локалната власт. Тоа е главната причина што младите полека се иселуваат. После поплавите од 2015, имате можност сами да се уверите, сите надземни води се измешаа со фекалните води, со подземните води, ние веќе немаме никакви води за пиење. Веќе не ни требаат кампањи во село Чифлик, ни требаат водовод и канализација. И кога ќе има избори, не треба да доаѓаат во село Чифлик. А ќе бидат накнадно обавестени и политичките партии директно во Скопје, дали со писмени, дали електронски, ќе ги обавестиме за во Чифлик да не ни доаѓаат со „ќе направиме“. Кога ќе направат, нека повелат, ќе искочиме ние на гласање. Жителите на Чифлик нагласија дека повеќе пати поднесувале барање до општина Чешиново Облешево да им ги реши основните комунални проблеми, но добивале одговор дека не се обезбедени финансиски средства. Тие не веруваат дека локалната самоуправа може да добие никаква поддршка, бидејќи поради неодговорното однесување, претходните проекти останале незавршени.